Точно дека тето е македонски град и никој нема да го земе. И ќе остане македонски град. И сите повторно треба да се вратиме да живееме заедно со нашите пријатели. Било кој да бил, дали албанец, турчин, влак, србин или македонец. Ве молам, повикајте се на развод и трезвеността. А јас верувам тие денеска што најмногу викаат, и ако сега бидат повикани, ќе бегаат бедност во својата дома. Разум и трезвеност бараше првиот човек на државата 5 месеци пред подпишувањето на Охридскиот рамковен договор во 2001 година. Барањата резултираа со рамка која значеше крај на конфликтот и почеток на нов моментум на соживот. Преговорите за мир беа финализирани во Охрид на 10 август, а 3 дена подоцна во председателската вила беше подпишано рамковното решение. Со подписите на тогашниот шеф на државата Борис Трајковски и лидерите на ВМРО, ДПМН, СДСМ, ДПА и ПДП, Љупчо Ѓорѓиевски, Бранко Црвенковски, Арбен Џафери и Мери Мери, стапи на сила договорениот модел за соживот. На договорот ставија подписи специјалните представници на Европската Унија и САД, Франсуа Леотар и Джеймс Пердју. Компромисната рамка која стапи на сила на 13 август 2001 му даде зелено светло на собранието да менува закони во насока на правична застапеност на помалата етничка заедница, недискриминација и децентрализација на власта. Собранието ќе ги озакони сите законодавни одредби кои може да бидат необходни во давањето целосен ефект на рамковниот договор и ќе ги измени или ќе ги укине сите одредби кои не се во согласност со рамковниот договор. Повеќе од 130 закони, законски измени и дополнувања се донесени во изминатите години како дел од имплементацијата на договорот. Поранешниот шеф на државата во последното интервју, дадено непосредно пред трагичната смрт, рече дека партиите се обединиле околу ова важно државно прашање и покрај нивните спротивставени ставови. Значението нели на рамковниот договор не може да се очекува дека сите еднакво ќе го толкуваат, значи, рамковниот договор. Но сепак треба да се констатира дека понекогаш и спротивставените политички позиции за одредени решенија не го попречи и самото имплементирање на рамковниот договор, значи, во сиот овој изминат период. 17 години подоцна, Македонија пред нов историски важен момент, но недостасува усогласеността на партиите. Најголемите политички ентитети сега полемизираат за стратешките државни прашања, како договорот со Грција и законот за употреба на јазиците, кој е во рамки на доуредување на Охридскиот договор. Опозицијската ВМРО-ДПМН со бројни амандмани се обиде да го попречи неговото донесување, а актуелниот шеф на државата Ѓорѓе Иванов одбива да го подпише, иако тоа му е законска должност. Председателот на собранието Талат Џафери најави дека договорот со Грција и законот за јазици заедно ќе бидат објавени во Службен весник, а сосема е известно дека тоа ќе се случи по распишаниот референдум. Една година го дели рамковниот договор од полнолетство, а се очекува до тогаш да се заокружат сите отворени прашања поврзани со него.